Заменик помошникот на државниот секретар за европски и евроазиски прашања на Соединетите Американски држави Хуј Ти денеска ја почна агендата на средби со политичките лидери, председателот Иванов, Талат Џафери и представници на граѓанскиот сектор. Првата средба ја имаше со македонскиот претседател Ѓорѓе Иванов, пошто од кабинетот излегоа со соопштение во кое се вели: на средбата се разговараше за новонастанатата политичка состојба и за можностите за нејзино надминување во согласно со уставот и со законите на Република Македонија. Македонскиот претседател го осудува секое политичко и физичко насилство во Република Македонија и истакна дека единствено преку диалог мора да се бараат решенија. Македонскиот претседател побара од САД како стратешки партнери на Република Македонија да помогнат за пречките да се отстранат и да се овозможи парламентарното мнозинство да го добие мандатот. Претседателот Иванов бара од лидерот на СДСМ да го исполни јавно искажаниот збор дека заедно со коалиционите партнери ќе дојдат и ќе обезбедат гаранции за зајакнување на унитарноста на државата и дека се ќе биде во согласно со уставот на Република Македонија. Платформата од Тирана не може да биде услов ниту пак основа за формирање влада во Република Македонија, констатираше македонскиот претседател. Американскиот заменик помошник државен секретар Хуј Ти го официјализираше изборот на Талат Џафери за нов претседател на македонскиот парламент. Во така наречената Охридска сала во собранието имаше средба со Џафери како прв странски официјален представник со новоизбраниот претседател на парламентот, праќајќи порака дека за САД неговиот избор е завршена работа. По средбата Џафери даде изјава за новинарите. За прв пат по трагичните настани од 27 април во просториите на собранието има можност да ви се обратам во својство на претседател, рече Џафери. Според него, ова е негова прва официјална средба со странски функционер со кој разговарал околу тоа како да се стабилизираат институциите и да се вратат во функција, повикувајќи што побрзо да се заборават настаните од 27 април. Џафери најави дека веќе од утре ќе се обиде да го стави во функција собранието и тоа да почне со работа. Тој како што соопшти му дал гаранции на Хуј Ти дека ќе биде претседател на сите, без оглед на политичката и етничката припадност и без оглед на тоа како се изјасниле за неговиот избор. И потоа се сретна со лидерот на СДСМ Заев, кој најавил дека Иванов ќе добие известување од новиот собраниски спикер дека постои демократски формирано парламентарно мнозинство и од Иванов ќе се бара да постапи според уставната обврска да го даде мандатот за формирање влада. Исто така постои програма на новата реформска влада која што гарантира унитарност на државата, почитување на уставот, евроатланските перспективи на Македонија, но уште еднаш ќе му биде предочена, иако е позната за целата домашна и меѓународна јавност, истакнал Заев на средбата со ЈИ, на која беше придружуван од заменик претседателот Шекеринска и генералниот секретар Спасовски. Заев дополнил дека новиот претседател на собранието е избран законски и легитимно согласно деловникот, законите и уставот и дека продолжуваат да ги движат процесите посветено и мудро и во следниот период ќе пристапиле кон формирање на новата влада. За крај имаше средба со Хојт и Груевски во клубот на пратеници, каде Груевски беше придружуван од Владко Ѓорчев. Да се овозможи формирање влада со нова владина програма за да тргнат работите, да се одвива бизнисот, редовно да се земаат плати. Ова е ставот што го делат САД, Европската унија, НАТО и Берлин, порача заменик помошникот државен секретар на САД Хојт Брајан ЈИ, кој престојува во Македонија. Потребно е политичките лидери, граѓанското општество и граѓаните да работат заедно во духот на соработката, со цел да се залечат раните, не само оние што произлегоа од настаните во четвртокот во парламентот, туку и од политичките недоразбирања кои траат предолго. Единствен начин тоа да се постигне е да се формира влада која ќе биде посветена на реформите што ќе ја доближат земјата до евроинтеграциите, изјави ЈИ по средбите во Скопје.